Ступи од разни фирми, леп и месо со изминат рок и полно со бактерии. Фатиле одговорните од Организацијата на потрошувачи Кочани при контрола на прехранбени продукти во маркетите и продавниците. Истите се тргнати од продажба и однесени на испитување. Во контрола наидовме на неколку производи што се со изминат рок. Тоа беа супи, поголем број на супи од разни фирми, леп за останат со изминат рок, што тие не го продаваат по, значи, смалена цена, по истата цена. Имавме за месото исто така испитано, ние како потрошувачи зедовме, купивме 2 килограми месо и го опуштивме на испитување. Меѓутоа се виде дека во месото има некои бактерии, не се многу штетни по здравјето на луѓето, меѓутоа сепак доведуваат до понежните организми, тие што се со понежно здравје, значи можат тоа да го приметат со повраќање или со проливи или тоа, и се најави и се стопираше тоа, значи месо тука во Кочани да се забрани, го повлекоа и го изнесоа од нашиот град. Во однос на бела техника и неквалитетни производи, во моментов нема голем број на жалби и поплаки, како што беше случај порано, кога доста голем број граѓани се жалеа на интернет провајдерите и мобилната телефонија. И за мобилните телефони исто така нема, сега се подобри, мислам, сега, после нашата критика, значи, кога јавно изнесовме на телевизија дека мобилните телефони се купени и донесени во Кочани роба со грешка, веројатно се повлечени сега тие телефони. Немаме повеќе такви телефони, значи донесено тука, добиено во потрошувачите со грешка, како што беше префрлување од една на друга, друг провайдер и така натаму, префрлување на поголем износ имаше без потрошени, значи, разговори од потрошувачите. Организацијата на потрошувачи Кочани секојдневно врши контрола на сите производи кои можат заради неквалитетност или изминат рок да им наштетат на потрошувачите и сите да бидат загрозени на било каков начин. Затоа организацијата на потрошувачи секогаш работи во корист на потрошувачот и на услуга на граѓаните за примање на нивните жалби и поплаки.